Младиот и перспективен тренер Александар Андов од следната сезона ќе биде тренер на екипата на градскиот фудбалски клуб Осогово. Андов и досега беше дел од екипата на клубот како тренер на голманите. Во својата кариера има работено во младинските категории на фудбалскиот клуб Кочани, како и во сениорскиот женски фудбалски клуб Кочани. Исто така, Андов во моментот е тренер на голманките на сениорската селекција на Македонија. Иако претходно беше најавено дека Жанко Савев ќе ја предводи екипата на Осогово, сепак тоа не се случи. Од клубот информираат дека постоел договор доколку Осогово успее да опстане во Втората македонска фудбалска лига, од следната сезона на клупата да седне Савов. Сепак, со оглед на тоа што Осогово од следната сезона ќе настапува во Третата лига Исток, договорот со Савов пропаднал, а како алтернатива за нов тренер е избран Андов. Од Кочанскиот фудбалски клуб информираат дека запишуваат нови членови на младинските категории од генерациите 2002 до 2010 година. Почетокот на тренинзите е предвиден за 23 јули на стадионот Никола Мантов во Кочани. Подготовките за новата натпреварувачка сезона на сениорскиот тим се предвидени да започнат на 3 август.